Ви откриваме 100 тури за 100 авантури, а ова е локација број 2. Раскошот на природата нема граници, а доказ за тоа е Националниот парк Плитвице во Хрватска, кој се вбројува во листата на природни наследства под заштита од УНЕСКО. Станува збор за огромна површина недопрена природа, па првата посета може да биде малку збунувачка. Затоа сме ние тука да ти помогнеме. Картата за влез се купува онлајн или на билетара и чини од 10 до 40 евра, зависно од сезоната. Паркингот се наплаќа 1 евро по час, што е сосема разумно, земајќи го предвид факторот дека ќе ти бидат потребни најмалку 4 часа внатре. Организацијата е добро решена и можеш да бираш меѓу четири понудени патеки со различна должина. Доколку сакаш да поминеш квалитетно време и да ги видиш сите важни точки, те советуваме да ја избереш рутата Ц. Истата се движи кружно, има должина од 8 километри и се движи спротивно на течението на водата. Тоа значи на сите водопади ќе им пристапиш од напред, а глетките кои ги добиваш за возврат не се нималку за потценување. Покрај патеката ќе најдеш на ресторани, пикник места, кафетерии и јавни тоалети. Дозволен е внес на храна, а ние те охрабруваме да си спремиш сендвич во ранец. Во цената на билетот е вклучено пловење со електричен брод по големото езеро и автобуски превоз назад до влезот. Ако ти звучи примамливо, коментирај Плитвица и ќе ти го испратиме целосниот водич во порака. Се гледаме на планина.